имаме јасен патоказ на кој начин ќе се одвива пристапувањето на Северна Македонија во Европската Унија. А оние прашања кои што беа дилеми веќе се надминати, односно во преговарачката рамка стои чист македонски јазик. Идентитетот на македонскиот народ е загарантиран во рамките на преговарачката рамка и целиот преговарачки процес, а историските прашања се дел од работата на историската комисија и не се дел од преговарачкиот процес. Она што ние го имаме како обврска на тој пат, што впрочем го има и голем број на други земји, е уставно прилагодување, со тоа што Северна Македонија има уште една дополнителна активност која што треба да ја направи, а тоа е вклучување на делови од други народи кои што живеат во нашата држава. И тука веќе таква заинтересираност имаат изразено хрватскиот, црногорскиот, бугарскиот народ, меѓутоа и други, како што е еврејскиот, кои што веќе искажа желбата да бидат дел од уставот. Јас сметам дека тоа е добро, затоа зашто постојат држави во Европската Унија кои што имаат и по 25 делови од народи во својот устав.